Најпред се сакам да го поздравам и да му се заблагодарам на досегашниот председател на Совет на Обштина Прилеп, господинот Миле Талески, за одговорната работа што ја вршеше во овие неполни три години како председател на Советот на Обштина Прилеп, одличното водење на Советот на едно високо ниво, што се надевам дека Советот и понатаму ќе работи исто како и досега. Исто така сакам да му се заблагодарам на досегашниот советник Петар Истески, на новиот председател, новата председателка на Советот на Обштина Прилеп, Елен Четашковска. Сакам да ја честитам и да ја посакам успешна работа. Незината одговорност ќе биде исто така голема, што убеден сум ќе одговори на предизвикот што стои пред незе, заедно со сите вас советниците и на новите двајца советници што се нови членови на Советот на Обштина Прилеп, господинот Александар Чапкуновски и господинот Кирил Ѓорѓиевски. Сакам да им честитам и да ви посакам успешна работа на вас советниците нови, на старите советници, со новиот председател на Совет. Сигурен сум дека и понатаму успешно ќе ја водите Обштинава. На денешната 46-та седница на Советот на Обштина Прилеп, на самиот почеток беа констатирани оставките од двајцата досегашни советници на Советот на Обштина Прилеп, односно председателот на Советот на Обштина Прилеп, господинот Миле Талески, и советникот, господинот Петар Ристески, кои со верификацијата на нивните мандати во парламентот на Република Северна Македонија престана нивниот мандат како советници на Совет на Обштина Прилеп. Потоа беа верифицирани мандатите на новите советници, едниот од редот на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, господинот Александар Чапкуновски, и другиот советник од редот на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, господинот Кирил Ѓорѓиевски. Беше избран и нов председател на Советот на Обштина Прилеп, тоа е сум јас, Елен Четашковска. Што значи за мене изборот на председател на Совет на Обштина Прилеп? Го огромна чест, но уште поголема одговорност пред граѓаните на Обштина Прилеп, Советот да биде место и тело каде што ќе се носат одлуки кои ќе го подобруваат животот на граѓаните во Обштина Прилеп. Во таа насока помина и 46-та седница, се разгледуваа вкупно 49 точки кои што беа во интерес на подобрување на животот на граѓаните на Обштина Прилеп.